Ова сезона стварно имавме доста работа. Можам да кажам дека сите вработени, ги поздравам во Народниот театар Антон Панов, работеа сите повеќе од 8 часа на ден, значи цела сезона. Имавме 5 премиери, имавме околу 90 представи, имавме неколку меѓународни гостувања, имавме нов персонален кадар, така да еве и се разбира, вложивме многу во подготовка на овој јубилеј. Ќе има, ќе се промовира монографијата, сенки и сцена. Сцена светлини. Сцена светлини. Така. Значи ова за монографијата е повеќе е бидејќи првата монографија беше на 50-те години и остварнато е повеќе на овие 20 години, значи на новиот милениум. Така. Потоа ќе имаме изложба на фотографии од нашите театарски представи и костими. Така. Изложби и потоа нели на едно дружење на со сите нели поканети наши домашни, вработени, пензионери, па и гости, гости кои се имале, кои се работеле во Струмичкиот театар за овие 70 години.